Расте бројот на деца со дијабетис во Струмица. Статистичките податоци на државно ниво исто така потврдуваат дека во пораст е бројот на заболени со дијабетис. Од 150.000 пациенти, 40.000 примаат инсулинска терапија. На еден дијагностициран постои и еден кој не е дијагностициран и не знае дека има болеста. Со цел рана детекција и навремено лекување, но и превенција, тие организираат еднонеделна акција за бесплатно мерење на шеќер во крвта кај граѓаните. Народот што го знае инкубаторот, по скалите, првата врата десно, значи таму е канцеларијата и ние оваа седмица, значи од утре до петок, во период од 12 до 2 часот попладне ќе мериме бесплатна гликемија, значи ќе го мериме шеќерот во крвта со цел да може да се поттикне свеста за внимавање на оваа болест, да кажеме, оваа состојба, која што се повеќе и повеќе ги зафаќа и младите и старите. Од Здружението Гликемија велат дека порастот на болеста кај децата се препишува и на начинот на исхраната, но и начинот на живот. Доста многу заболени, а пожално е тоа што во последно време се повеќе се заболуваат млади лица, деца, значи на возраст од 7, 8, 10 години, пред се од начинот на исхрана, стилот на живеење, а и недоволно внимавање и непознавање на работите кои придонесуваат кон состојбата. Акцијата ќе трае до петок, од 12 до 14 часот секој ден.